Здраво, ова е 335-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Диди од Шон Ванг, во кој станува збор за 13-годишното момче Крис, нагалено Венг или Диди, глумено од Исак Венг, кој во 2008 година, во текот на последниот месец од летото пред почетокот на средното училиште, тајванското момче од Америка на своја рака ќе треба да научи што неговото семејство не може да го подучи, односно како да скейтборда, како да флертува, што е доблест и како да си ја сака мајка си. Филмовите за созревање, односно coming of age филмовите, резонираат со секој гледач во историјата на човештвото, затоа што содржи универзален чинител кој е непореклив, затоа што сите сме го споделиле на еден или друг начин, односно преминат од детството во светот на возрастните. Тоа значи дека има јасни филмски конвенции овој жанр кои треба да се опфатат: осамостојувањето, првиот бакнеж, пробување наркотици и алкохол, пежоративен говор со пријателите кои знае да вроди во неслога, раѓањето на гневот и љубомората, како и бројни интензивни тенденции во животот на младите кои треба да научат што значи да се сносат со последиците на нивните одлуки, каде мислам дека Диди поентира, за разлика од останатите заборавливи филмови во обемното купче на остварувања кои ги делат овие карактеристики. Оваа конклузија ја базирам на бескрупулозното прикажување на фаличните постапки на Крис, односно режисерот и сценарист на неговиот протагонист му дозволува да ги направи сите можни грешки, дали е реваншизам со пријателите, компензирање на љубовното неискуство со симпатијата, неоправдливиот однос со неговата мајка, како и препишувањето на режисерските способности за реализирање на скейтборд видеата, што ја се докаже на дело дека не ја поседува афективната спретност која ја пропагира малиот Спайк Джонс за сиромашни. Најстрашна согледба е незапирливиот тек на времето, затоа што овој филм од блиското минато може да се нарече периодичен филм со оглед на тоа што се романтизира нечие детство, нарав кој секој режисер го поседува, временска капсула која е евидентирана на анахрониот изглед на YouTube, кој штом го погледнете ќе врати во времето кога во САД AOL бил популарен од нашиот мирц, но тука секако дека се Hi5 и MySpace, без кои не може да се замисли животот на едно младо момче на прагот на појавувањето на Facebook. Ги напоменувам овие карактеристики затоа што се феномени во социјалните мрежи без кои не може да се замисли растењето на дете од генерацијата од 2000-тите како Диди, што на најдобар можен начин е доловено во делото и секој миленијалец ќе го направи да се чувствува старо. Диди, наводно, на кинески значи помлад брат, но е едно од имињата кое му е доделено на протагонистот, кое со бројни надимаци најдобро може да одредиме дека е во потрага по себе си, но во спрега да биде допадлив на своите пријатели и да се направи фраер пред нив, се провлекуваат небрежните одлуки кои ќе ги оттргнат неговите блиски пријатели, кои нема да може да ги одмине ни во средното училиште. Допира на ното на неговото разочарување, кога нема да му оди се по план и ќе остане без пријатели, сцена во која утеха ќе добие од четбот. Конфликтни ситуации секако дека има и со сите женски припаднички на фамилијата, трите генерации на сестра, мајка и баба, но тие се јасно дефинирани ликови и секој од нив поседува силина да противречи на прагавоста на момчето, но и да биде за него кога му е најтешко, докажувајќи ја намената и функцијата на семејството преку начелата на семејната мелодрама. Прекрасен е комичниот агент кој преовладува во диалогот и ситуациите затоа што внесуваат свежина во приложувањето на случувањата, но исто така тие се балансирани со ситуации во кои протагонистот може да заврши во погрешни кружоци. Тука лежи моќта на поврзувањето на филмот со широките маси, правејќи го популистичко дело, меѓутоа не се темели на готов факсимил од канони, туку дава автентична свежина, визија и решенија, низ кои го проследуваме созревањето на Крис, кој не е сезнаен кога ќе биде ставен во небрано, напротив ги носи погрешните одлуки и ја учи лекцијата да се справи со нивните последици. Добре дојде во светот на возрастните Диди. Мајката на Диди, глумена од Джоан Чен, е актерка која ја знаеме од филм на реферираниот режисер во делото Анг Ли, која глумеше во Lost Caution, која и покрај растењето на нејзиниот син,
кој сака да воспостави дистанца помеѓу неа и неговите пријатели, не ја порекнува грижата за него и покрај неговото истурање на без врз неа, или пак немање интерес за незините дострели и обвинувањето за отсуството на таткото од нивниот живот со оглед на тоа што тој работи во Тајван, недолично однесување на кое секое момче се кае кога ќе премине од нарцисоиден адолесцент во маж. Таа треба да го трпи и обвинувањето од страна на бабата, која во секоја неслога го посочува лошото родителствување. Точно е дека е карактерна особина, но нешто ми мирисе дека тука допира не само до карактеристика на тајванската заедница, туку и универзално препознаен чин на покажување на прстот во другиот. Мора да земеме предвид дека има бројни дебитанти на филмското платно кои го носат филмот на својот грб, потфат за кои треба да бидат пофалени, затоа што автентично ги доловија хумористичните сцени на калливото детство со своите јами од фрустрации низ кои треба да помине Диди за да се надрасне себе си. Супер бабичката во филмот е вистинската баба на режисерот, која беше субјект на неговиот претходен краток документарен филм номиниран за Оскар оваа година, каде ги покажува и незините актерски способности евидентни од претходниот филм, а за да биде постмодерна играта во филмот за малиот Спайк Джонс, гласот на верверичката во халуцинаторниот привид го позајмува токму култниот режисер Джонс, а актерката Стефани Хсуја зазема улогата на туторка за бакнување, какви што на сите неискусни тинејџери им се потребни. Јас ќе се дрзнам да го бројам помеѓу 8th Grade, Mid-90s, Lady Bird, Booksmart, Juno, Good Boys, Superbad, Almost Famous, The Package, па дури и повеќе модерен пандан на Boyhood и останатите култни филмови на Ричард Линклетер, отколку на делата на Џон Хјус кои делуваат подалечно од филмот. По линија на скейтбордањето, сроден е со Minding the Gap, многу поквалитетен од другиот coming of age филм кој оваа година никна на Sundance, односно Suncoast, кој мене ми се допадна исто колку што Диди го знае A Walk to Remember. Филмот на Венг нуди можност за репетитивно гледање, повторно и повторно, токму поради неговото успешно доловување на младешкиот дух со помош на филмскиот јазик за временски период за кој ретко кој денес снима филмови. Ван го сними филмот со помош на директорот на фотографија на неговиот документарен филм Сэм Ей Дейвис за своето играно деби, наместо да земе некој поискусен ветеран, што можеби е и добра одлука, затоа што и Дейвис има за докажување на неговата спретност за кадрирање и доловување на младешкиот дух во кадар, како што Венгија има таа глад за добивање на светското внимание, па затоа е плодна оваа соработка, бидејќи се на иста бранова должина. Тоа значи дека ќе треба да се симулираат рудиментарни видеоснимки кои би соодветствувале со првично аплодирање на некогашниот YouTube, наспроти прецизните кадри од интимата на протагонистот, односно да се улови и спонтанноста, но и одмерената димензија на фотографијата во што успева Дейвис. Монтажерката на Missing, Ариел Заковски, го монтира Диди и покрај тоа што успева да состави едно непречено и динамично течение на действието, има доста хумористични секвенции кои ги решава токму во надоврзувањето на кадрите без говор на ликовите, дозволувајќи му на гледачот да го повлече самиот хумористичен заклучок, макар и да е начинот на преварување на Google или датотеката на YouTube во прашање. Джошуа Греко, италијанскиот композитор, прави разноврсен скор затоа што во вртлогот на емоција е потребно да се долови адекватен сентимент, но секојаш има таа носталгична нишка и баладичен ламентирачки тон во спрегата со прикажаното действие, постигнато или со пијано или со електронска музика, со сонлик ксилофон и перкашен, кои треба да го пресликаат стремежот и копнежот на младото момче. За да согледаме зошто режисерот Шон Ванг одлучил да сними ваков coming of age филм, треба да се навратиме на почетоците на неговата режисерска кариера, кога во 2017 година го режира краткиот филм Warm Springs за помалото братче кое сака да го импресионира повозрастниот брат и документарниот 3000 Miles, во кој режисерот ги пресликува говорните пораки на неговата мајка за време на неговата преселба во Њујорк. Во 2020 го работи краткиот Still Here за жители од Тајван кои одбиваат да ги напуштат домовите, а наредната го сними краткиот Sunday за парот кој ќе биде разделен поради истечена виза. Експлозивниот успех го постигна со неговиот краток документарен филм во 2023 година Nine and Weipo за супербабичките на режисерот кој на свој виден нескротлив начин изнаоѓаат метод за да ги занемарат грижите, кој беше награден на South by Southwest, EFI фестивалот во Сиетл, кој дојде дури и до номинација за Оскар.
Уенг, без разлика дали твори во домени на документарната форма или во играната, наоѓа начин да инкорпорира луѓе од неговото детство со нивните впечатливи темпераменти во творбите, во обид да ја долови колизијата на тајванските доселеници и културолошкиот шок во САД, кој може да речеме дека е автореферентно дело, односно полубиографски филм. Со оглед на тоа што животот на Диди е испресечен на фрагменти и од различни компилирани аспекти го доживуваме неговото созревање, што е причина за доловување на саканиот игрив и брз ритам на творбата, може да остави некој гледач незадоволен од немањето на темелен приказ на сите овие аспекти од кои се проследува неговиот раст како личност, но тоа не сметам дека е недостаток на филмот, бидејќи балансот на тонот не подразбира да бидеме сведоци на ненадминливи губитоци, па да тажиме и да ги влече филмот низ нос од нас сите симпатии за делото. Би сакал повеќе впечатливи сцени за реферирање од творбата, ама тоа е што е. Филмот имаше својата премиера на Sundance, каде доби 2 награди, една од жири за ансамбл, а друга од публика, а потоа започне на екстензивна фестивалска турнеја преку South by Southwest, Peking, Seattle, Монтклер, Минхен, каде исто така беше награден од публиката, потоа Нов Зеланд, Мелбурн, што говори дека гледачкиот аудиториум многу лесно ги препознава елементите на созревање на младиот протагонист и прави паралели со своето детство, што значи дека филмот ја достигнува својата цел да резонира со својата публика. Филм за созревање на едно младо момче, кое се вовлекува во неволји и ги снесува последиците на неговите одлуки, што е темел на зачекорување во светот на возрастните. Баш би сакал да дознам што човек ќе биде од Диди кога ќе порасне, по можност во некој нареден филм на режисерот, кога денешницата ќе биде романтично навраќање во минатото. Ако морам да го евалуирам, тогаш Диди од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 335-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!